Македонија е земја на соединување и преплетување на бројни цивилизации и култури. Пронајдоците со палеолитска старост зборуваат за исконските корени на човековото постоење и развој во нејзиниот простор. Длабоките корени ги потврдуваат и населбите од неолитот, чија широчина на распространетост има фасцинантни размери. Времето на металите и античката култура, утврдени градови, некрополи, комуникации, мозаици, скулптури и други ликовни форми. На овој простор, исто така се лоцирани ранохристијанската култура и колоритната орнаметика на византиското наследство, проткаена со оригиналност. Него во своите пазови го чуваат и пресивните цркви и менастири, преку живописите, иконите и посебната архитектура. Тука се ракописите и културното наследство, создавано на црковно-славенскиот јазик. Немирните историски процеси го внесуваат и исламското наследство како сакрална вредност. Така се отвара можноста за откривање на заемноста како вистинско богатство.